Добар ден, Јелена, и повеќе. Да, токму така. Голем поздрав до нашите почитувани гледачи, голем поздрав и до тебе, Руберт. Те се надевам дека гледачите ќе устанат на канал 5 телевизија, затоа што во продолжение исто така имаме доста интересни содржини. И како што секогаш нели збориме со колешката Дебарлиева дека секогаш сме во женско друштво, денеска малку ќе разбиеме, пак имаме и машко друштво нормално, да. И многу актуелни теми, што е најинтересно, ќе прославуваме, ќе направиме една многу убава прослава за еден успех, ќе зборуваме малку повеќе за музиката, ќе зборуваме за тоа како дружењето го продолжува животот, нели? Дали е тоа преку музика, дали е во културно уметничко друштво, било каков социјален живот, дека е потребен нормално доколку сакаме се го зачуваме духот, онака да ни биде како што посакуваме ние да бидеме вечно млади внатрешно нормално. Исто така многу е важно за тоа и здравата исхрана и оние теми за здравјето, они се секогаш добре дојдени, така да ќе обработиме и темата за здравата исхрана, но малку подетално тоа со гостинката која што ќе ја најавам малку подоцна. Како што кажав, денеска ќе ги прославуваме успесите на нашите македонци на секаде ни светот, како што тоа го правиме во секое издание, секојаш кога имаме можност, нели, и кога имаме некој таков успех за прославување, така ќе биде и денеска. За прв пат овде во отворената програма и во нашето студио директно од Битола ни дојдоа учесниците, дел од учесниците од културно-уметничкото друштво Стив Наумов и нели нормално реков секогаш сме дами, но денеска имаме еден господин кој што мислам дека е горд што е моментот тука и е горд на сите успеси кои што ги има постигнато позади себе и горд на прекрасните дами кои што исто така ќе ги запознаете во следните неколку минути. Чест и задоволство ми е да го да ви го најавам господинот професор Љубомир Трифуновски, кој што, како што спомнав, прв пат тука во канал 5 телевизија и навистина сум многу срекна што дојдовте затоа што имаме многу убава тема за разговор, нормално успех, прво место, златен медал, не е мала работа. Господине Љубомир, добро дојдовте. Добро ве најдов, ти поздравувам сите гледачи на вашата телевизија и му посакувам многу здравје. Ви благодарам, ке ни треба, нели, здравјето, да. Секогаш ни треба. Како сте вие, кажете ми? Јас добар сум, мислам, работам доста интензивно, посебно со овие ансамблите кои што ги имам во друштвото Стив Наумов, кое што е формирано 44-та година, два дена после ослободувањето на Битола. Не сте чекале воопшто, така? Воопшто, затоа што во седмата бригада постоеше хор кој што пееше во седмата бригада во планините и работеше Тодор Скаловски со тој хор кога се ослободивме и од тој хор и членови на неколку хора во Битола кои што беа работеа се направи нов хор под името Стив Наумов, така да на 6-ти се формира друштвото Стив Наумов, а веќе на 9-ти ноември веќе беше даден и прв концерт негде кај затворо во Битола, не со кој неколкава програма, али тоа беше почеток и најава на кој што дирижираше големиот великани мајстор, еден од најголемите хорски композитори, господино Тодор Скаловски. Значи, 44-та, тоа пред колку години било точно? Многу има, 73. Да, не можам ни да ги припрем. 73 години, ние славевме пред известно време 70 години, сега правиме 73 години. Така, пред да продолжиме понатаму со разговорот со професорот, јас би сакала да ги представам и оние 4 преубави дами, да, 4 се да не ги сгрешам, кои што се така дел од хорот и за кои што ќе позборуваме, затоа што имаат нели женски хор, мешан хор и мандолински хор. Денеска имаме оркестар. Членки оркестар, да, се извинувам. Денеска ни се од женскиот оркестар и од мандолинскиот оркестар. Девојки, добре дојдовте. Женски од мешанио. И од мешаниот, леле, толку многу информации, коригирајте ме вие, професоре. Нема проблеми, нема проблеми. Ви благодарам. Девојки, добро дојдовте, како сте? На микрофончето само, ако може. Добро ве најдовме. Како сте? Добри, ете, патувавме убаво до Скопје, сепак благодариме, значи, за поканата, за да ги споделиме нашите успеси, постигнати со мешаниот хор. Така, коригирајте ме вие, дали е хор, дали е оркестар? Со младинскиот хор и се разбира со мандолинскиот оркестар. Така, сега кој е од мандолинскиот оркестар? Не, немаме член. А имаме од... Представник, јас сум член на мешаниот хор при Стив Наумов, значи друштвото, а тие се членови на младинскиот хор. А, така, девојки, вие како сте? Супер. Ајде да ни се представите, затоа што јас вела мај да не ви представам, да не ви ги сгрешам имињата, па вие самите да се представите. Јас сум Анджела и сум член на женскиот хор при КУЦ Стив Наумов, Битола, и член сум веќе 14 години. 14 години? Да. Вау, браво.
сега. Ајде, колешката. Најпрво би сакала да се заблагодарам за поканата. Јас сум Марија Чекулеска, доаѓам од Битола и сум од 2000-та година во хорот, значи веќе 17 години другарувам заедно со професорот и со сите млади други девојки кои што се дел од нашиот хор. И денеска ќе споделите некое искуство. Разбира. Заедно со професорот. Ајде девојката во црно. Јас сум Александра Поповска. Во хорот пеам околу 10 години, 11-та ми ова. И сум презадоволна. Па, да. Секако дека треба да бидете презадоволни и само вашето име уште еднаш. Јас сум Валентина Муловска Арсуска. Член сум 21 година на хорот. А ти имаш најголем стаж, значи, да, од девојките? Да, само со породилна пауза. Аха. Разбира кај нас, значи, тоа следва. И активен член, значи, во без други прекини. Така, имаме едно прашање, вака како зборувате 10 години, 17 години, тоа е прилично долг период да се одржи, да бидете на едно место, а вие сте се уште таму и се уште сте со насмевка на лицето и со љубов зборувате за вашата професија, тоа барем што можев да го забележам пред да започнеме со нашата емисија. Да, какво е, значи, чувството да се биде дел од еден таков тим кој што постојано ниже успеси? Значи, таму сите се полниме со позитивна енергија, благодарение на маестро Љубомир Трифуновски. Значи, најзаслужен е за сето тоа што може да не одржи сите во ваква форма, сите континуирано да го посетуваме, значи, друштвото и да се редат нормално најдобри награди. Така, но и да се чувствувате убаво, знаете, да, нели вела, да, така го сакаш тоа што го работиш, да, тогаш немаш чувство дека одиш на работа. Сепак овие хорови, значи, не се професионални. Така. Се, значи, аматерски хорови, али со достигнати многу високи резултати. Сепак, да, кажваме с голема благодарност до Љубомир Трифуновски. Што се изработени со толку љубов, секако. Доколку сакате нешто да додадете на оваа тема за тоа какво е чувството, слободно може да ми се надоврзате. А пред да продолжиме понатаму, јас би сакала да се свртиме малку и во другиот дел од студиото, нели уште и на самиот почеток кажавме дека секако акцент ќе ставаме и на здравиот живот, иако денеска ќе зборуваме како да се го продолжиме животот преку дружење, но и преку здрава исхрана, нешто за кое што многу пати сме зборувале и ќе зборуваме се додека не сватиме колку многу е важно што јадеме и како јадеме за нашиот организам. Храната може да биде отров, може да биде и лек, таа тема не била многу пати и во најдобрите совети и овде во отворената програма, но сепак ќе ставиме акцент на тоа и денеска. Во соседното студио голем поздрав до Билјана Дебарлиева, која што ќе има таа чест да ни ја најави другата гостинка. Да, благодарам, Јелена, само да ги поздравам и нашите почитувани гледачи кои што верувам дека од самиот почеток на отворената програма се заедно со нас, така ќе биде до самиот крај, никаде до 14 часот, бидејќи им најавивме интересни содржини, интересни дружења, нешто во што ќе можат и тие да се вклучат, да постават прашања или пак да дадат некој свој коментар. Освен што ќе зборуваме за музиката, за хорското пеење, промовирањето надвор и од границите на Македонија, освоените први места, сето она што значи гордост на сите нас, ќе зборуваме и за здравата храна, здравиот начин на живот, бидејќи сето тоа е многу важно за секого од нас поединечно. Здрава храна, на тема за здравите животни навики, денеска зборуваме со Билјана Ристеска, дипломиран нутриционист, магистер по квалитет и безбедност на храна. Добар ден, Билјана, и добре ни дојде. Добар ден, добро ве најдов. Така, пријател на отворената програма, на Канал 5 телевизија, на нашите редовни гледачи, бидејќи секогаш ги добиваат најдобрите совети, так, во поглед на тоа што значи здрава храна. Секако, секогаш и на моје задоволство. Така, да. Здрава храна по дефиниција и здрава храна во реалноста. Има ли разлика меѓу тоа? Секако дека има разлика. Здрава храна по дефиниција е едно, здрава храна во реален живот е многу поразлично, здрава храна по дефиниција. И не е тоа, нели, вина на оне кој што ја конзумира таа храна, туку е вина, нели, на пласманот на таа храна како здрава храна. За многу храни, нели, кои што, односно намирници, кои што се декларираат и пласираат како здрави храни, стои напротив нездрава храна. Тоа е забуната, нели, помеѓу здрава храна и нездрава храна. Здрава храна по дефиниција, односно здрава исхрана, комплетно целиот тој систем, нели, склоп на внесување на хранливи материи во нашиот организам, представува, нели, баланс добар од сите хранливи материи. Значи, не треба да бидеме лишени буквално ниту една хранлива материја, тоа се, нели, јаглени хидрати, протеини,
маснути, понатаму витамини, минерали, аминокиселини и тој цел баланс треба да биде нели адаптиран на личноста која што треба да исконзумира таа исхрана, на возраста на таа личност, на здравствената состојба и понатаму нели на физичката активност, на многу параметри кои што треба да бидат нели во добар соодност со храната која што ние ја внесуваме. Така, тој... значи здрав начин на исхрана и кај човек кој што нема никакви проблеми здравствени, така, но и кај оние кои што се соочуваат со некој секако, здравствен проблем. Посебно кај некој што се соочува со здравствен проблем, мора да се внимава на исхраната заради тоа што патот до нели победата на болеста е отпаѓа 80% на храната. Медикаментите си го прават своето, знаеме како се добиени, од што се добиени, без разлика кој лек, дали е витамин синтетски добиен или витамин внесен во организмот по природен пат. Значи знаеме ние на што сме склони, на што ќе реагираме подобро, а секако би реагирала подобро нели на C витамин од овошје или зеленчук, помалку на синтетски. Иако нели велат, нели да, 1000 милиграми C витамин во една таблетка, не ми треба толку синтетски добиен, подобро 50 милиграми, меѓутоа природно добиен, онака како што телото бара да го врзе во мојот организам. Така, за да се нели избори против тоа што јас го имам. Или да ме одржи во добра здравствена состојба. Така, така, да. Сите сакаме здраво да се храниме, но доколку имаме некаква дилема, доколку не знаеме што е она вистинското што треба нели да го примениме, така, и како нели да ги распоредиме и обруците, најдобро е да се консултираме со луѓе кои што се комплетно и целосно посветени на сето тоа, така, за да не направиме грешка некоја. Така, многу луѓе нели велат да јас се хранам здраво, знам што е здрава храна, континуирано долг период се хранам здраво, меѓутоа нели имам пак некој проблем, се случува да ми падне имуниот систем, се случува нели да имам покачени маснотии во крвта, се случува да ми се нели покачи крвниот притисок, па шеќерот, и значи нели некаде грешите, велам, затоа што навистина не може вие да посветувате внимание комплетно на здравата храна, сега пак ќе се навратам на тоа здрава храна. Ова го говорам со резерва. Заради тоа што и позади таа здрава храна може да се крие нешто многу нездраво. И позади една каленка и позади едно јаболко, значи знаеме како се третираат, како се одгледуваат овошјето и зеленчукот веќе на нашиот пазар. Меѓутоа, сметам дека тоа е она по здравото отколку на индустријски добиено и синтетски добиениот производ. Ова е сепак дел од природата, потекнува некоја семка која што е зародишна се. И мора да се внимава, нели, во тој поглед, кога велите се хранам здраво, бидете, значи, една консултација со стручно лице нема да ви направи нели никаков проблем, напротив, ќе ве насочи, ќе ви даде правец во тоа како треба. Да, вие може би јадете јаболка, меѓутоа, како што напомена и Елена, некогаш, нели, вие ако доколку се предозирате од јаболка, и тие не се здрави. Значи, не може вие денеска да изедете килограм јаболка. Тоа веќе е веројатно и важно во кој период од денот како да конзумираме. Секако, во која комбинација јаболкото, така? Да. Пред јаболкото што сте изеле, после јаболкото што планирате да јадете. Да. Доколку сакате да ги, нели, земете, односно сублимирате сите, абсорбирате сите хранливи материи од едно јаболко, мора да знаете што пред него, што по него. Кога јаболкото? Дали смеам јас вечер во 10 часот да го изедам, во 22 часот јаболкото, или подобро наутро, или некаде како кужинка напладне или попладне? Значи, и дали јас и ти смееме во исти период да го внесеме тоа јаболка. Значи, многу различно. Индивидуално е, индивидуален е пристапот кај секоја личност и кај секој пациент. Значи, не е храната е иста на ова поднебја. Јас се ќе слушнам, нели, еј, ќе одам, нели, јас на нутрициони, па си ти исто. Луѓе, таа е храната, јас не можам да измислам нешто ново. Меѓутоа, дозата, адаптацијата, начинот на подготовка, и количината која што вие треба да изедете е различна кај секој пациент. Така, имаме изобилство, убави интересни плодови, поголемиот дел од нив нели есенски, кои што ги имаме сега, што е она што ќе го подготвуваме денеска и ќе им го дадеме како предлог и на нашите гледачи. Имаме доволно време за се поединечно, нели, да кажеме и да објасниме. Така, кога станува збор нели за правилен здрав начин на исхрана, се подразбира нели утринско чистење на организмот и нели баш адаптација на телото, односно поставување добра подлога за понатаму што ќе внесе во денот, како тоа би го постигнале. Практично тоа е еден ден, јас би раскажал нели еден ден мој како јас го почнувам ден, а можеме и ние да го применуваме, така? Секако дека може да се примени заради тоа што станува збор нели за здрава личност, фала многу до сега, и секој нели здрав човек може да го примени во истото сега јас што ќе го кажам, доколку нема нели некои посебни компликации кај што некој од овие производи би направиле нели контраиндикација. Утрото, како што напоменав, треба се започне со чистење на нашето тело и организам, како тоа го правиме, како што се миеме нели чистиме однадвор, треба да го чистиме телото однатре. Утрото, денот го започнуваме нели со чаша вода која што е на собна температура, водата не сме да биде нели ладна. Во таа вода, заради енергија и добро будење, за да не пиеме кафе, бидејќи јас не конзумирам кафе веќе 8 години, значи во таа водичка си додавам изрендан јумбир,
понекогаш трен да на краставичка и таа вода ја процедувам и ја пијам во текот на нели утринскиот дел. Тука може да се додаде нели половина лимон исцеден и да се исконсумира таа вода. По водата секако дека треба се направи пауза, таа вода да се заврши работата онаму каде што треба и за каде што е нели целта незина каде што треба да стаса. По водата некој половина час до 45 минути си подготвувам природен какао напиток. Кога велам напиток, значи не го варам какаото во језве, туку го попарувам со топла, не многу врела вода. Во него не додавам ниту млеко, ниту шеќер, само какаото чисто сирово и топлата вода. Понекогаш нели може кога е млако, да се додаде на лажичка масло од кокос, кој е многу добар, нели, антиоксидант, се грижи посебно за женското здравје, нели, се бори против цисти на женските полови органи, да. Понатаму се грижи за добра кожа, за добра, нели, за добро здравје на косата, на ноктите. И затоа повеќе се препорачува, така? И добро е да го замениме на да, место кафето. Да, да, се, навистина е добра замена за кафето, заради тоа што не навлегувам се во тоа каков квалитет на кафе, да поменавте кога сум магистер по квалитет и безбедност на храна, значи тука се оградувам многу различно на нутриционизмот што го имам студирано со квалитетот и безбедноста. Кога говорам за здрава храна, не ви говорам дека таа квалитетна и безбедна. Значи се оградувам така, тоа заради така. Тоа што за квалитетот и безбедноста треба нели да се дискутира подолго. Ако велам дека е здрава калинката, дали е квалитетна и безбедна, навистина не знам доколку не истражам од каде е, зошто и како е нели така, набавена така. И донесена. После нели конзумирањето на тоа какао, си правам природно цеден сок. Најчесто во зимскиот период, како и овде што напоменав, и ние подоцна што ќе го подготвиме тој сок во есенскиот период, се препорачува сокот од морков, јаболко и ананас можеме да додадеме во истиот заради нели добра енергетска вредност во текот на денот да ни даде енергетски допинг добар и понатаму нели стартува работниот ден. Имаме доволно енергија така, за да го поминеме целиот ден. За да го, за да ден. Го поминеме така. Денот нели додека не дојде оној период нели на така. На руче. Ајде нека биде сега само за појадокот и почетокот така, нели на да. Утрото и на денот, а потоа ќе објаснуваме нели што секако. За појадок ужинките така, вечерата така. Кога да завршиме со последниот оброк во текот на денот. Се префрламе во другиот дел од студиото каде што се нашите гости. Ова ќе бидат добредојдени совети за сите, буквално нели, бидејќи здраво треба да се храниме и да мислиме на сопственото здравје. Јас само би го прашала господинот Љубомир, како се чувствувате во друштво на толку дами ова утро? Цел живот јас сум со дами. Посебно девојките, хоро ми е негде околу 35 до 40 девојки. Во мешаниот хор доминира, повеќе жени има. Мажи не пара има некако во задно време, не знам што е работата е така. Мислам, проблемо е во тоа да се насмееме, меѓутоа проблемо е со машките гласови, тоа што во средните школи и осмолетките не се работи со машките деца. Се работи само со девојки, женските деца и хорови се прават само од женските деца, а јас кога бев дете и кога работе во осмолетката, стално имав по 15-тина машки дечиња во хорот, затоа што машките деца има прекрасен дискант, прекрасен глас, имаш женските, никогаш нема таков убав глас пред пубертето, него како што тоа го има. Затоа е и порано, да речиме, во Виена и така натаму, да не прат кастрати, него ги пуштали мали деца пеат сопрани, и алти, а мажите големи пееле, тенори и баси, разбира. Тоа биа фантастични комбинации, разбира. И да не ширам таму, да не одам. Иначе, со... во цел живот сум бил просветен работник, 40 години работев во просвета, и на паралелно работев и со хорови три, и во школото, и два хора во друштво Стив Наумов. Од 82 и 4, не знам која беше, му реков луѓе не можа да стасам физички, или таму остајте ме, или ваму остајте. Затоа што Стив Наумов е институција. Еден ден да дојдете во Битола и да го видите тоа друштво, во какви се има признание и награди, еден шлепер има добиено за овие многу години, 73 години. Ми тоа сме надвор некако од местото на информации да ги пласираме и така не можеме да дојдеме до израз. Но ми тоа се трудиме и пак сме присутни. И затоа викам, имам добра комуникација, цел живот работам, да не решам можда пола Битола на некој начин, или како родител, или како пејачи, или како роднини на тие сите што сум ги воспитувал, поминале низ мој раце, и немам од тоа некој кузне каков добит финансиски, меѓутоа има работи кај мене што се случувале, што нема цена со кој што ќе се платат, кој се добија награда, и кога
еднаш беше кај мене од Скопје Шурата со мене, ни скорзо поминавме во недела и ми кога си одевме дома ми вели шо си бе ти во Битола, секој втор човек ти вели добар ден, Љубо, како си ова? Е, му викам, тоа е најголемото богатство што може да го има човек. Така е, тие работи баш нема цена, како нема што кажавте така. И самиот. А професоре, кажете ми, целиот свој живот се занимавате со музика, без разлика дали се тоа жени или мажи, нормално. Какво е чувството и тоа колку музиката ви го проубави животот, колку ви ги отвори видиците кон светот, колку нови контакти ви донесе, колку ви донеса такви работи кои што велите немаат цена? Не можам да почнам на зборувам, от имам многу закажување и ќе залутам во некој ќорсока. Во друштво Стив Наум е моментално член на Асоциацијата Европа Канта. Со женски хор сум член таму од 1996 година. Конкурирав таму, аплицирав и како квалитетен хор ме примија во таа асоциација. Јас имам, допишувам и плаќам членарина по 40 до 50 евра годишно и добивам покани од цел свет на сите фестивали. Меѓутоа, камо пари? Нема пари. Одиме по негде, поблиску кај шеја овој над. Имам јас три хора во животот и може да ме крсте. И водев прво пионерски хор во почетоко. Со тој хор имав во почетоко едно 10 златни медали на републичкиот фестивал. Одев како представник во цели, имам три меѓународни награди. И со тој хор почнав да работам. И тоа од еден состав на училиште каде што доаѓа од селски средини. Меѓутоа, тие децата од селските средини има пуба и гласови, не јадат сладолет, немој расипан гласо, немој јадат, пијат вода од бунаро со стомнето кое што седи зад врата и бабата кој ќе го наполни го покрива и тоа поти. Излегува пот на самото барденце и водата во бунарот е секогаш иста, разбирате? Так. И тие никогаш не пија промена на овие се широки теми, а после тоа го зедов мешаниот хор на Стив Наумов во 69-та година, 1969-та година, до тогаш се променаа некои 15 диригенти, а од 69-та до сега сам работам јас со тој хор и 71-та година го формирав женскиот хор. И имаме постигнато многу признанија, награди, ние сме стално присутни на меѓународните сцени, кога поарно, кога подобро, кога полошо и така натам, али ова друштво работи постојано и има многу успеси. Така, ми се допаѓа тоа што велите дека може би ете финансиски немате некоја поддршка или подкрепа без разлика дали од општината, од градот, да не навлегуваме, но сепак кога го правите тоа со чисто срце, да. Сте многу успешни на тоа поле, посебно би сакала да го разговараме и вашата последна награда, се надам дека е последна или наградата која што освоивте во Молдавија, да ни кажете малку повеќе за вашите авантури буквално таму и за вашето прво место. Во Молдавија бев неприсутни, беше тој фестивал, траеше скоро 5 дена. Патот беше далечен. Патувавме два вечери и еден ден, стасавме таму на 19-ти, на 18-ти во 00 кинисавне, на 19-ти стасавме во 4 сато са бајле. Седевме дур да не превземат домаќините докај 8 саатот, после тоа се сместивме. И одна уште вечерта имавме настапување на отворањето да се представиме сите хорои со по нешто национална програма. Ние доста добро. Имавме 5 настапи. Вториот ден беше настап на конкурсот, на такмичарскиот дел и во секоја настапување во различни сали настапуваме. Кишињев е многу убав град, со прекрасни згради и широки улици, со многу зеленило. Така да се чувствува понекогаш кој ќе одев некако во Париз да се наоѓам. Многу убав град, тоа е од колку милион жители има и многу голема култура има. Вака по улици ќе видиш средено, нема кола на тротоаро, нема ова, нема она. Можда стандардо му е помал, меѓутоа има многу духовна култура, кај не има побогата култура. Настапивме на такмичењето, жири комисија имаше од 5 члена. Јас се трудев да направам една многу убава програма за фестивалско настапување, затоа што имам искуство од 50 години, кај одам знам отприлика како треба би тој распоред, да се почне со стари мајстори, па нешто класика, па не знам, некој евергрин и на крајот мора да доминираме ние со нашата македонска музика, која што е пребогата со тој нашиот ритам. Така да оставивме силен впечаток и жири комисијата и тие нашле за сходно да оценат ето така, да бидиме со златен медал награден. После тоа имавме уште еден настап другата вечер во конгресна една сала, таму се представуваа сите хорови. После тоа не покани еден свештеник од едно село некаде кај што е таа винарската визба, најголемата винарска визба во Кишињев. И бевме гости затоа што рече се вика нашата црква Кирил и Методи,
А ние имаме пак од Скаловски најубавата композиција Величание Кирило и Методиум, викам ќе ти испееме и за Кирил и Методиум и уште нешто од Мокрањаци од Бадев му пеевме во тоа село. Таму децата плачеа. Му викам на децата, нема да верувате дека колку е таа, толку се тие души чисти во селото. Кога отидовме, не престави Попов, пеевме во црквата и после тоа се дружевме. Кога направија од влезо до олтаро една маса огромна и сите носеа специјалитетите од своите фамилии и жените, разбират. Море ова, море она, море не знам, сиренце, не знам... Лепчини, кое месено? Лепчина, месени, море сармички, море не знам што, не знам вино, бело, црно, не знам што. Така да таа масата има некои слики таму, некој да видиме, беше претоварена со јадење и со пиење и тоа сето се дружевме. И децата, ај не кажувам тие ако сакате. Да, ајде дамите, да, јас ги гледам дека навистина со насмевка на лицето го слушаат професорот. Може ли некој од вас да ни го раскаже тоа искуство таму во тоа манастирче некој во некој село? Во црква, во црква. Беше Свети Кирил и Методи. Ајде девојките. Па вака заминавме, тоа беше сите хорови, бевме 29 вкупно хорови кои што настапувавме на целиот фестивал и за време на последниот ден пред Пладнето, сите бевме на различни цркви. Нас ни се падна да видиме во таа црква Свети Кирил и Методи. Луѓето таму не пречека, навистина, како што кажа професорот, прекрасно. Кога пеевме, плачеа дури не слушаа како пееме и во црква обично викаа дека не треба аплауз, тие навистина многу силно ракоплескаа. И беше многу емотивно сетото, бидејќи во салите, колку и да е акустична салата, колку се да е најубава на цел свет, некогаш публиката нема фидбек со нас. Многу ретко тоа се случува, меѓутоа вака кога имаме помали концерти со помалку публика, публиката не осеќа, ние прифаќаме нивната емоција и заедно, значи сме на иста бранова должина и сето тоа е на вистина многу убаво. Така, верувам дека тоа ви е едно незаборавно искуство, едно од поубавите во животот. Секогаш кога настапуваме во цркви, не знам, луѓето таму значи се посебни, сакаат да не слушаат и генерално кога да излеземе луѓето плачат. Во црква од емоции, од емоции викаат, значи ве молам пак да дојдите, не поканија и да одиме пак. Разменивме контакти, така да сигурно ќе се деси. Дали ние ќе одиме пак на истото место или тие ќе бидат наши гости? Така, а зашто вие не ни пративте видео да ми кажете сега од тој момент? Па, ќе ви пратиме. Добро, сепак ние имаме едно видео тука почитувани гледачи, тоа е од настапот од Молдавија, каде што културно-уметничкото друштво Стих Наумов го освои првото место, па јас би сакала доколку е подготвено во режијата чисто да слушнете дел од оваа магија. Нормално видеото е многу подолго, но ете да ја доловиме атмосферата како било во Молдавија. Уживајте. Thank you.
беше кратко, чисто да ја доловите атмосферата од Молдавија. Професоре, да го искоментираме видеото? Видеото, да го искоментираме, не е од Молдавија, ова е мешаниот хор. На истата лента беа, можда, ако има време, ќе го пуштат сигурно од женскиот хор. Ова е мешаниот хор на Хуцтиф. Еве го, женскиот хор, сега го има на Да, има фотографии. Ајде да ги пуштиме, тоа са фотографии, тоа веќе не е видео. Ете така. Ова е од настапот, ги гледате од добро? Да, ова е од настапот, кристалната сала, кај што настапувавме, се представуваја сите хорови тука. Да, коментирајте слободно. Се вртат фотографиите. Овде имаше една вечер каде сите хорови по 2-3 композиции пеевме, сите се представуваја во кристалната сала. Беше многу убава вечер. Тоа едно од сат и пол до 2 траеше целиот тој спектакл. После на крајот имаше пеење со сите хорови на една композиција која што беше припремана од дома од сите хорови, заедно како сите се дружиме на едно место. После тоа, другата вечер, кога беше доделувањето на наградите, бевне во филхармониската сала. Таму филхармонијата се доделија сите награди, настапуваа сите хорови и после тоа отидовме на заедничка вечера во еден голем хотел. Таму имаше музика до полноќ, се дружевме, се веселевме, се менувавме разни координати со некои други ансамбли. Добив јас од повеќе фестивали кои што се одржуваа во Украина, во другите градови, да учествувам на некои фестивали до година. Така да таа средба и дружење е многу корисно, затоа што се шири кругот на пријатели. Така, секако. Кажете ми, тоа беше еден интернационален надпреварот во кој што настапува повеќе земји од повеќе европски земји, така? Да, тоа беше интернационален фестивал каде што настапија негде од 28-9 хорови. Најповеќе имаше од Молдавија сигурно, меѓутоа имаше и повеќе категории. Така да ние со нашиот хор имаше во таа категорија што имаше најповеќе женски хорови, ни доделија златната медалја. Јас му викам, камо без златна медалја? Беше напишано тука, беше негде дипломата, со букви пишува златна медалја на самата диплома, а тоа е истото. А каде ни се дипломите? Ги донесовме дипломите. Дипломите се таму во оваа кутијата. А, вие ги оставивте таму. Добро, ќе ги земам јас. Кажавте дека тоа е едно од најубавите дружења, нормално, нели, оние неформални вечери и неформални дружења кои што ги имате додека патувате, се разменувате контакти, предпоставувам, со другите културни друштва од целиот свет. Да. Каде имате некоја понуда, нешто за настап во продолжение негде следно? Да, имам одма ми дадо од Одеса ми дадоа да одам во мај. Потоа имам еден аранжман, постои, јас сум стален гостин во Корзика, имам еден пријател кој што петти пат веќе ме кани да одам во јуни месец. Потоа ќе соработувам, имам една покана од Српска крајина, треба да одам во со хорот негде таму во летните месеци. Во Охрид има еден фестивал кој што е прекрасен и многу е многу е убав и не е скапо за мене во Охрид, затоа што можам да одам и со автобус и со коли наши можеме да одиме. По 8 евра е смештајот, така да може човек да се чувствува добро и да го користи Охрид и да оди на летување. Така да на девојките му викам, покрај другите работи ќе одиме и таму, затоа што можеме се дружиме. Има многу убаво е организиран тој фестивал. На Александар, кој што го има тој фестивал, му честитам. И му велам, Охриѓани треба ти направат споменик затоа што му носиш многу голем број на туристи. Сите хорови што идат од, поготово идат повеќе од Европа горе, од тие славјанските земји, Русија, Украина, Полска, така натаму, и остануваат плюс уште по 10 дена, затоа што му е многу ефтино вон сезона, е после 27 август е. И многу е убав тој фестивал, затоа што имам еден настап, пееме во католичка црква, духовна музика. Отиве му викам, не пееш во Света Софија, многу пари ми бара владиката, вели. А еден настап има во кристалната сала на Палас хотело. Многу убав простор е тој, многу убав место положба, огромна е салата, има една многу добра организација и викам му честитам на Александар, тој приватно го прави тој фестивал и браво. Само сакам да кажам тоа дека нека не ми замери никој, во задно време со музиката многу малце се работи и многу малце внимание му се дава на хорското творештво, затоа што таму работат илјадници деца во сите средни школи. Имаше фестивал во Кавадарци на времето, каде што идевне
од сите градови и пионерски, и мешани хорови, и младински, и хорови при некои културно-уметнички друштва. Тоа сега некако е замрено, нема никаква физиономија. Едно време, прв пат кога настапив таму, имаше новидари од цела Југославија, пишуваја, критики имаше, и награди имаше, и таму спиевме, и така натаму. И овој фестивал што е во Тетово, и за него ми е жал многу, затоа што и тој фестивал ја изгуби цела смисла, само оди се настапува, ќе изедиш едно ќофте и две компирчина, се враќаш назад во Битол или во Прилеп и така натаму, нема никакво дружење, нема никакви контакти, ама за во Каршилук на тоа пак, во задно време на сите, скоро сите министри што беа во Македонија, беа од фелата на театрите, и театри, правиме само фестивали, има во цела Македонија, не знам колку не може да ги добројиш и така натаму. Штета е толкава армија на деца кои што пее во школите и кои што сакаа се дружат, што тоа не се покрени уште еднаш да се направи, изгледа и ние сме музичарите криви затоа што не се и бараме прават. Кажете ми, ајде малку да поразговараме малку за вашето културно-уметничко друштво. На колку секции е поделено тоа? Дамите се, нели кажа, има женски хор? Мешовит хор. Мешовит хор. И мандолински оркестр. И мандолински. Овие девојки се, како што разбрав, една е од мешаниот хор, ама беше прво во женскиот. Така. И после кој ќе се мажи, треба да роди три деца, па да се случи во мешаниот хор. Ајде да ја прашаме девојката, дали е тоа така на вистина? Да, се согласувам со Љубомир. Ама не е така. Ама во пракса се не се одржува, значи. Дефинитивно прво, најпрво стануваме членови на младинскиот хор. Така. После не префрла Љубо, значи, во мешаниот хор. То некој не пишано правило. Нормално возраста се си носи. От има правила на функционирање и граници со годините во младинскиот хор. Откако ќе видиме, значи, во мешаниот хор, други правила важат. Нас, еве да се насмееме малку, Љубомир ни дава период кога мора да сме на породилно. И после во топ форма мора да се вратиме. Значи, пак во хор. Проби активно имаме, значи, два пати, еве, аз да се задржам на таа страна. Активно имаме, значи, проби два пати неделата. Час, час и пол, значи, трае таа проба. Сите учесници, значи, не може да се секогаш присутни. Максимумот се влажува, али со оправдани причини мора некој да отсутствува. Патувања имаме доста, али најмногу тука, во близина, значи во Македонија и околу Македонија. Сепак финансите си го прават своето. Еве, јавно се обраќаме до сите министерства, до општини, значи дека треба помош, треба ова да се задржи. Што да кажам друго, дружењето. Да, затоа што е гордост и на не само на Битола, туку и на цела Македонија. Значи сепак еден заштитен знак ние нас на Битола Стив Наумов. Значи е друштво со голема традиција, многу години обстојува. Сепак велам голема благодарност и вложен труд на маестрото. Оти сепак финансите ние никој не се загрижуваме од хорот како се обезбедуваат, како функционираме, како патуваме, него за сето тоа е заслужен Љубо. Фестивали има, али не ни се достапни сите заради финансите. Некогаш идиме до ситуација и само финансирање, помагање, значи си правиме самите. Инаку супер. Во секој случај вратите од другата страна на хорот, мислам на друштвото е се поинаку. Голема ведрина, позитивна страна, секој е насмеан, шала и сепак вложувањата на Љубо со многу голем елан не одржуваат во ова форма. Така, наредно доаѓање во Битола да знаете дека ќе ве посетиме, да видиме дали тоа вистина вака што кажува. Не, сигурна сум дека е тоа вистина. Господине Љубомир, еве, онако што можев да го забележаме, да, дека финансиите на вистина се голем проблем, а не треба да бидат проблем посебно за вакво национално обележие на Македонија. Колку ви е тешко да соберете финансиски средства за да заминете на надпревар? Вие ли го организирате сето тоа? Имам јас председателство, меѓутоа во задно време председателството и како председателство нема многу сила, затоа што во Битола нема фирми кои што може да дадат средства, разбирате. И затоа јас одам на таа карта, почнувам да речиме, моите синови се така, некои мали бизнисменчина, ако сте го слушале, Расчекор и Пајтон, најубавите локали во Битола, тие ми се газди, тие ми се синови, и ќе му решам, кој ќе немам пари, нас помалио син му икам, синка, дај поможи нешто,
кажи ве тату колку ти треба, јас ќе ти дам. Дај 5000, викам за душо, 10 ќе ти пуштам утре нас. И после модан по неговите другари кои што се пријатели, така. Тие ќе ми пуштат нешто, нешто ќе ги некој стопанственик ќе одам, така. И најголемиот терет го има девојките, од членовите на друштвото Стифнау. Во Молдавија, сако бевне, му зедов по 80 евра на сите, затоа што патот е долг, 2500 километри беше, а требаше се плати за престој нешто таму. Кога беше порано, кога не беше локалната самоуправа, министерство, јас аплицирам до министерството, ми одобрува по некој проект, но тоа, ако има три проекти, еден поголем и еден среден, тој најмалиот ќе ми го одобри, разбирате, до Охрид или до Солун или не знам каде. А никош не го загризува, да речеме, до Корзик, затоа има 5000 километри, до таму треба ми пушти појќе пари. Сакам да кажам, јас се борам како дјавол, меѓутоа дури, душата ме држи и снагата ме држи, мислам, нема Стифнау да гостам, а најголемата трагедија е таја што во сите хорови и така натаму и друштва што се во Македонија, немаме никаква некој надеж дека некој може да не замени, разбирате? Зошто? Затоа што јас работам без пари, работам како ентузијаст, разбирате? А државата треба да води сметка, треба речи, овој Стифнаумов е институција која што ова нема да сгрешам ако речам. Кој сака нека би од која фела на уметностите, никој нема донесено толку гран-при и толку награди, златни медали, како што има донесено хоровите на Македонија и културно-уметничките друштва. Кој ќе го земиш Запро, кој ќе го земиш Ивица Зорич, кој ќе го земиш Драган Шуплевски, покојниот мој голем пријател. Кој ќе земиш Илија Димовски, јас, да не заборам некој, може Шопов, Томе, па не знам како. Тоа се луѓе кои што има донесено Летка Димовска исто, да има донесено огромен број на награди. Кога друга уметност има донесено такви награди, такви гран-при и да го афирмира нашето друштво, а ние сме на маргините на нашето општество. Нека ми проста, ама ми се пружи прилика да кажам денес да ви слушате јавност. Да, во Битола може ќе ме чујат само битолчани знаат. Сега ќе ве слушнат сите и нормално апелираме нели до сите оние кои што можат да ви помогнат да не ја оставаат оваа работа туку така и да не дозволат нели ова културно уметничко друштво да се самофинансира, што е во најлош случај нели, а се случува. Така да ета повикуваме до сите надлежни институции, до сите министерства колку што може да им помогнат затоа што се навистина прекрасни и носат само награди каде и да отидат без разлика дали е тоа кај нас во Македонија или пак надвор од Македонија. Вие. Знаете дека е така. Знаеме дека е така, да, јас истражував, но важно ни е да знае целата македонска јавност. Така е. Да, да знаат во што финансираат и нели институциите кои ќе решат да го направат тоа. Освен финансиските проблеми, некои други проблеми не имате, затоа што забележав дека имате многу убава енергија кај вас во друштвото. Си пеете, кој пее зло не мисли, нели? Тоа барем стара народна поговорка. Зависи за пирката кај ќе клајте. Да. Ако напишите кој пее запирка зло не мисли, е едно. Ако напишите кој пее зло запирка не мисли, е друго. Некај значи, ова што ме прашавте сега, има потешкоти во смисла на тоа, уште еднаш ќе го повторам. Во школите не се работи доволно на овој проблем. Треба сите бидат вклучени и треба да има фестивали кои ќе има квантитет. Не знам дали сте слушале за Емил Косетот, еден голем диригент од Хрватска и композитор. И тој починат е сега. Кога беше жив рече дека квантитето дава квалитет. И вели цел живот сум имал можност да дирижирам на професионални ансамбли, на хор и на филхармонија. Никогаш не сум сакал да дирижирам на професионални, затоа што она топлина, она љубов, оној жар што го има во аматерските ансамбли, го нема во професионалните ансамбли. И затоа треба аматеризмо да се храни, да можеме да собериме квалитет. Така, и нормално да имаме повеќе машки членови, нели? Сигурно. Се работи таму во Битола во училиштата со машките деца? Нема хорови во средните школи, нема. Добро. Сега мислам дека е вистинско време да се префрлиме уште малку, барем уште некоја минутка во соседниот дел. Јас верувам дека секогаш што ведите за здрава храна и господине Љубомир, ние внимателно се слушаме тука за што кажува нутриционистката. Ми е интересно така? Тоа, затоа што и јас правам здрава храна. Аха, и вие се исхранувате здраво? Јас сум пчелар од кој сум роден и тоа е најубавата храна што постои и тие работи што ги има во храната од пчелините производи. Да, ете така. Сега биле малку нескара за ово утринското кафе што јас не можам без него, но готово ќе се префрлиме од утре на нешто друго.
Да се префрлиме да во другиот дел од студиото, уште малку да поразговараме за здравата храна пред да го завршиме овој прв дел од отворената програма. Така да го докомплетираме ние појадокот, Милјана. Така веќе нешто имаме овде готово подготвено, така, меѓутоа да. Нешто. Што е ова? Тоа е домашно подготвен намаз од модар патлиџан, магданоз, внатре има дадено маслинки. Во овој овде немаме лукче, меѓутоа може да се додаде нели и лукче, може да се додаде разни видови на семки и по желба нели може да се додаде некој вид на нели сирење. Така. Секој може како сака да го подготвува. Секако. Ајде во текот на работната седмица можеме да го избегнуваме лукчето, така, секако, а за викенд да, може да се може да се консумира так. И луѓето кои што се дома нели во текот на работната седмица може така, да се го консумира, тоа станува збор нели за дечиња кои што се во предшколска возраст или во училиште што одат немаат нели што се јадам лук или не јадам лук, и по возрастните нели личности може да го конзумираат и во текот нели на работната недела. Лукот нели како добра суперхрана, добар антиоксиданс, добар заштитувач на нашиот имун систем, е пожелно се конзумира посебно во овој период нели на доцната есен и во зимскиот период. Намазите исто во поглед на утринскиот дел, ова е само еден вид на намаз кој што так. Може да се направи нели, може да бидат разновидни, може да се направи нели еве овде костен гледа, може да се направи пире од костен, па тоа да биде нели како добра замена за некој не знам брз појадок, како што најчесто знаеме да направиме нели. Јас се водам до една парола, не живеам брзо, меѓутоа се хранам здраво. Здраво. И тоа треба да биде нели парола за сите кои што сакаат да бидат во добра здравствена и физичка активност, за да може да нели да функционираат онака како што треба во текот на денот и на животот и да носиме нели здрави навики прво ние, а потоа да ги пренесеме на оние кои што не следат. Намазите понатаму може да бидат направени и од зеленчук, значи пире од зеленчук може да ви биде домашен намаз. Тука може да влезе комперче, може да влезе брокола, може морков, сите тие малку само обарени, изблендирани, додадено внатре маслиново масло, значи не дорека се врели на мирниците кои ќе бидат млаки, се додава значи сите видови на семки и добиваме домашна, нели симболично кажано паштета зеленчукова. Понатаму може да направиме намаз од леблебија или наут. Исто во домашни услови тоа го говорам, нели ќе го откиснеме на аутот, ќе го изблендираме, ќе додадеме омилените зеленчуци кои не се, не мора секогаш да се сита, секој од нас има нели листа на омилена храна и неомилена храна кој што сака да консумира. Понекогаш и таа неомилената треба да ја воведуваме во секојдневието, за да се навикнеме пред децата дека така, не е омилена секако, така. Како за да се навикнеме нели на истата и нели искуството мое говори со моите сопствени деца нели дома, дека нели ако пласираме еднаш една храна, ќе вржелеле што ти ова најчесто синчето што ми е средно знае, кажа, леле, доста со овие твоите зелени работи, вика, дај нешто конкретно да јадеме. И откако ќе проба, нели, ќе го исконсумира тоа, првиот пат може ќе се намршти, меѓутоа аз не реагирам на тоа. Значи, нема зашто, нели, народски кажам да паѓамо не се сако син ми, не му се бендисал намазот. Ја знам дека тоа добро за него. Так, и не па давам четврт бурек, друга комбинација не давам четврт бурек за мене за ова, никогаш, не мислима случајно, по добро гладен, нека се иди, нека касне нешто лоше. Меѓутоа, вториот пат, да видите како ќе дема, имаш тој намазот. И имам, така, така. Нели, сакам да кажам дека треба да бидеме упорни. Доколку сакаме, нели, откажуваме веднаш, ете, така, да. Доколку сакаме да стекнеме добри, здрави навики кај нашите деца, заради тоа што само се однивни бенефити. Не дека јас помалку си ги сакам моите деца, па ги терам на сила нешто да прават. На сила никогаш не ги терам. Меѓутоа, тоа го оставам. Денеска е тоа на менито наше, ако не го јадете, немате друг избор, така, нема. И најчесто знаеме нели така да изреагираме ако на прв поглед не ни се допадне како така, изгледа. Така. Сето тоа не сакаме ниту да го пробаме. Така. А всушност е и вкусно секако, и здраво, така? Секако окото не лаже, практично умот не лаже. Умот добива сигнали, нели окото добива дава сигнали до умот и умот оној кој што не лаже, навидум ако ова не изгледа нели на око пријатно и убаво, сметаме дека веднаш готово дека нема нели, ни да е вкусно да, ни убаво. Како да. Сензорите за вкус веќе престануваат, немаме лачење на плунка, немаме доходна плунка и велиме не, не ова подалеку ја од ова, него кој ќе го пробате, значи се уверувате во спротивното, дека е навистина пријатна храната која што ќе конзумирате понатаму барате да конзумирате нели од истата. И посебно доколку е нели разновидна. Сега не може 10 дена истиов намаз да го пласирам така. На менито. Значи треба да се менува, максимум 2 дена истој ова. Значи немаме ништо адитив, немаме никаква вештачка боја, немаме конзерванс, нема ништо. Значи нема да издржиме 10 дена да го чуваме ета, така. Така, да. Значи затоа тоа е на 2 дена, најмногу 2 дена издржува овој намаз во фрижидер, се консумира нели со чаша кефир, имаме квалитетен појадок. Кога ќе рече нели могу мина здраво се како ја ќе се храним здраво што ќе појадувам на работа кој ќе одам. Зарем ова не величи на појадок? Зарем некој здрав сендвич од дома подготвен со ваков намаз нема да биде добар појадок? Значи так. Некоја маслинка плюс овде, заради тоа што нели маслинките се маслова храна има вредност, растителна храна која што
дава бенефит по така, нашето здравје. Така, сите сакаме и настојуваме здраво да се храниме, ама никогаш имаме никаква бариера или пречка дека треба нешто посебно специјално да подготвуваме. Дали така. Предходниот ден, дали рано наутро, а сите знаеме брзаме, ни треба секогаш минутка плюс, нели, за да стигнеме навреме на работното место. Комплицирано ли е сето ова? Или пак кога веќе еднаш ќе се почне, си го продолжувате значи, истиот терк? Тоа е до добрата организација. Тоа го тврдам. Со одговорно го тврдам, заради тоа што дома чувам три деца, сум мајка на три деца, познато нели на гледачи на вас. Так. Значи, доколку имаме добра организација, доколку сето тоа започне, утрото мене им почнува порано од на моите деца. Значи, ако се прва смена училиште, ја станувам пред нив. Значи, тие стануваат некаде во 15 до 7, наутро јас сум веќе во 6 будна. Так. Зошто? Заради тоа што нели да. Подготвите оброците секако, за на училиште. Секако, подготвувам нели прво дали тоа чајче со мет или е сокче со лажичка мет и семе од коприва внатре, значи за секого исто. Го правам тоа, да се продолжува нели со ручекот, доколку ручекот можам да го подготвам претходната вечер, трае значи за другиот ден во ред, меѓутоа доколку е тековен што треба утрото да го подготвам, некоја храна значи не трпи подготовка од претходниот ден да се конзумира наредниот со пригревање, значи го правам тоа, па после јас тргнувам нели на работа. Тука оставам нели овошје измиено средно затоа што децата најчесто ако немаат пласирано нешто на маса да не посегнат, не го отвараат фриждерот да видат нели. Нема да им дали текне има сами, или нема. Најчесто тоа е нешто што е при рака, банана или мандарина се јаде така. Ако е јаболче, ако не е измино, не би го пофатиле нели. Ако е нели калинка да не правам па муабет нели не се отвара, да ти имам, ќе ја исчистиш. Значи добра организација е. Само добро, ништо не е тешко. Ова се прави значи за 20 минути. Немојте ми кажете дека 20 минути не можете да одвоите за самите себе. Сите, ако значи ова говорам за сите, так, на вистина. Так. Заради тоа што, пример често давам и кај мене во ординација пациенти што доаѓаат, велам сега од овде, ако ви го бутнам телефонот доле, ќе рипнете, што направи? Ми го скржи телефон, знаеш јас колку пари сум дала за овој телефон? Или нели автомобил, сите возиме. Ај возете го автомобилот со летни гуми по снег. Так. Не ставете гориво, а излезат од гаража, не излегува. Само нашево тело, денески ништо ви може утро, ако не му дадете така? Ништо, од савале може ништо до сега немате внесено, ќе ве носи. Ке истерате ден работен, кај што треба секаде ќе бидете присутни, меѓутоа со текот на годините, ние си го плаќаме цехот. Така, така. Доколку ние не може ние секојдневно ништо да не му даваме. Не сме благодарни, сакам да кажам, за она што не е дадено гратис. Така. Значи нашето тело, нашиот живот се да направиме так. И се да постигнеме, така секако. Посебно добра кога станува, мора да имаме добра организација, тука да бидат вклучени нели членовите од семејството, да бидат вклучени децата, да знаат тие што и како треба да се направи, да се подготви за нели еве јас кога се вратам од работа, тоа е веќе 17 часот. Па треба да има дома салата и сецкана, така? И сето тоа го правам, нели? Дали ќе од вечер па цвеклот тука, моркова тука, зелка тука, и ако немаат сечено, пак нема да измешаат салата. Ќе изедат манџата без салата, нели? Што така, не, ако не принесете и не секако, ставите. Секако, треба така. Ние како родители, односно како возрасни, да ги пласираме навиките кај нашите деца. За тие кога ќе пораснат, ќе го прават веќе самите секако. Тоа, да. Уште само многу кратко време ни останува до крајот на овој прв дел од отворената програма. Со Билјана остануваме и по вестите во 11 часот, ќе подготвуваме свежи сокови, сето она што значи добро здравје, нели? Земено од природата, ќе објасниме и што за ручек да подготвиме, што за вечера, каква ужинка да имаме во текот на денот, како правилно да ги комбинираме намирниците. Јелена, уште кратко со нашите гости од културно-метничкото друштво Стив Наумов, зборувајќи го господине Љубомир сето она што пред малку го слушнавме, да се соочувате нели со проблем со финансиите, меѓутоа секогаш гордо ја представувате Македонија кога станува збор за хорското пење надвор од низините граници. Кога го одбележувавте 70 годишниот јубилеј, прочитав една ваша изјава, велите: „Не сме биле уште во Канада, Америка и Австралија.“ Надежта, планот, стои ли се уште? Нема надеж, може би... Нема надеж. Нема таму надеж? Треба една вреќа пари. Ајде, може би после ова гостување, надеж, па нешто нема, ке се нема, сменат наши работите. Луѓе, наши луѓе во Канада, во Америка и во Австралија не можат да се најдат луѓе, вистински организатори, да прифатат еден ансамбл од 40 души и да го организира сето тоа. Може тоа да го направи, на често пати му велам на делото Владика, на делото Петар, му велам, имате таму доста цркви, градите нови. Дајте направите еден проект да се хиротониса тогаш неколку цркви, да одиме во еден период, да ги хиротонисам. Јас имам програма со мешанио хор, еден концерт на католичка музика, од сите големи композитори, од Моцарт, од Бетовен, од не знам кој. А имам литургијата од Бадев цела исто, и од Мокрањас имам, и од сите руски композитори, така да можам да дам концерти во католичките цркви и во православните. Мојкам, направите еден проект, одено министерството загризете, јас ке направам од децата, од луѓето мој нешто да соберат, нешто ќе дадат и градо ќе дадат и ќе го направиме тоа. Меѓутоа, тоа лебди негде,
Не, се надеваме дека така, како што каже и Дебрлиева, после ова гостување никако ќе ви се отворат многу врати, многу повеќе можности. Ама има полно вакви да моменти се отвараме и тоа викам средства стално нема. Иначе јас сум поканет и во Еквадор, и во Кондурас, и во Мексико да одам на концерти, додам, оти сум член на таа Европска асоциација Европа Канта. Така. И мене мидат и од Кина, и од Јапан ми идат покани. Ама ајде да те видам. Така, добро, затоа што сме веќе на самиот крај на оваа емисија, професор, јас ви благодарам многу за ова ваше гостување денеска и се надевам дека ќе имате многу успех и многу повеќе среќа и понатаму и дека повторно ќе дојдете да ни гостувате и секогаш сте нашите врати се добро се отворени за вашите успеси, истото им го посакувам и на девојките да работат на себе, нормално да ја шират онаа убава енергија која што има меѓу вас и во Битола и на секаде низ светот и девојки многу златни медали. Јас ви благодарам исто, може да малку се разнежи во овој ваш убав простор, иако нешто не сакате, останете си. Нека ми простат луѓето, затоа што се што кажувам, го мислам најдобро намерно, разбирате. Да, така. Така, ништо не ви е замерено. Ви благодарам многу за вашето гостување, а вие со нас останете почитувани гледачи, затоа што ние ќе продолжиме понатаму со отворената програма, нормално со уште многу музика, нови информации и уште нови совети за здравата исхрана.